Почитувани мои сограѓани, токму одовде, од срцето на Македонија, од Македонски Брод, сакаме да повикаме за обнова на нашата татковина, за обнова на Република Македонија. И ги повикувам сите оние кои се изневерени, изманипулирани, излажани од оваа ненародна власт, да застанат рамо до рамо заедно со нас и да го земеме бајракот на слободата и сите заедно да тргнеме напред во обнова на нашата татковина. Решенија нудиме, решенија имаме. Денес сме овде собрани да ги слушниме вашите идеи за обнова на Македонија. Сите ваши идеи понатаму ќе бидат преточени во нашата предизборна програма, а потоа ќе бидат преточени во проекти. Затоа уште еднаш одовде сакам да упатам од Македонски Брод една јасна и недвосмислена порака. Сите заедно да тргнеме во обнова на Република Македонија и да кажеме не на оваа ненародна власт која го урна Македонски Брод на работ на бездната.